Благодарам, председателе. Почитувани граѓани, моето прво прашање му е патено на премиерот на Република Македонија, а е во врска со обидот за превземање или уништување на МАК Петрол и телевизија Телма. Атакот на власта врз МАК Петрол започна уште кон крајот на 2013 година со закани и притисоци врз раководната структура, како и врз уредувачката гарнитура во телевизија Телма. На препознатлив и веќе виден начин, користејќи се со истите методи, како и кај А1 телевизија, како и кај Алфа телевизија, власта нападот го продолжи со кривични пријави против луѓето од МАК Петрол. Во август минатата година, од страна на МВР беа поднесени кривични пријави за 20-тина луѓе од раководната и управувачката гарнитура на МАК Петрол, меѓу кои и за собственикот на фирмата за наводен организиран стопански криминал. Идентично, како и во монтираните случаи со А1 и со Алфа телевизија, и овде се бараше замрзнување на имотот на фирмите, што се основачи на Телма телевизија. И сега, повторно, со обид за превземање од странска фирма, со купување на акции, повеќе од јасно е дека власта се обидува да ја нападне и да ја уништи фирмата МАК Петрол. А целата македонска јавност, посебно финансиските експерти, знаат што и колку значи оваа фирма за финансискиот систем на државата, како и за нашата економија генерално. Овој пат се работи за офшор шема со компании формирани на Кипар и на британските девствени острови, со многу мал основачки капитал и сомнителни извори на финансирање. Фирмата Балкан Петролеум Холдинг Лимитид, која се јавува како купувач на акциите на МАК Петрол, е дел од таа офшор шема. Формирана е само 10 дена пред објавувањето на намерата за превземање на МАК Петрол. Директор на фирмата е известен Василий Евдокимов, чие име фигурира како основач, акционер или управител во 22 компании во Лондон. Неговото име се појави во скандалот Panama Papers како поранешен представник на фирма од девствените острови. Постојат документи и сериозни индиции дека зад Балкан Петролеум всушност стои контраверзниот израелски бизнисмен Ури Бидер, познат по уништувањето на романската рафинерија за нафта Рафо. Банкарската гаранција на Балкан Петролеум е обезбедена од швајцарската банка УБС, која е под истрага и во САД, и во Белгија, и во Франција за затајување данок и перење пари за нејзини клиенти. Меѓутоа, како и многу други сомнителни индиции покрај овие, не се доволни за македонските финансиски власти да го истражат и да го спречат ова во најмала рака сомнително превземање на македонскиот нафтен гигант. Комисијата за хартија од вредност молчи, финансиската полиција молчи, управата за финансиско разузнување молчи, Министерството за финансии молчи. Сите релевантни институции во државава молчат и ги затвораат очите пред она што е очигледно за целата македонска јавност. Принципот на владеење на оваа власт е јасен: ако не си со мене, тога си против мене, и затоа сите приватни телевизиски куќи кои критички се настроени кон власта, порано или подоцна ги чувствуваат притисоците, заканите и уцените од владачката гарнитура. Ако не може да ги купи или да ги корумпира приватните телевизии, да ги стави под своја целосна контрола, власта врши брутален атак врз фирмите и собствениците што се основачи на тие телевизии. Конечно, сега дојде ред и на МАК Петрол, односно на телевизија Телма. Поради тоа, првото моје прашање е до вас, господине Емил Димитриев. Дали власта на ВМРО ДПМН е, преку молчење, игнорантски однос и целосна неактивност на надлежните државни институции, всушност го подпомага превземањето на МАК Петрол од страна на сомнителна странска офшор компанија, со крајна цел да се замолчи, превземе или уништи Телма телевизија во предизборниот период? И моето второ прашање, кое е поврзано со истава тема, е наменето до вас, господине премиере. Дали сте информирани и свесни дека поранешниот премиер Никола Груевски и поранешниот директор на УБК Сашо Мјалков направили и организирале шема за напад врз МАК Петрол со цел да се превземе или уништи фирмата, а со тоа и Телма телевизија,
при што се служат со незаконски средства и методи за да се намали вредноста на акциите на фирмата, а истовремено да ги информираат акционерите што се блиски до нив да се ослободат од акциите на време, односно да ги продадат. Моето трето прашање е до министерот за земјоделство во врска со злоупотребата на народните пари при порибување на Охридското езеро. Имено, во програмата за финансиска поддршка во рибарството и аквакултурата, на основа поднесено барање од страна на корисникот се случува договор со министерството, а во прилог кон барањето се доставува програма за порибување, предвидени активности поделени во две фази, временска рамка, како и финансиски средства за реализација на тие активности. Исплатата за втората фаза се врши авансно, со доставување на известување за реализација на активности од предходната фаза, во чиј прилог се доставува записник за извршени активности, изготвен од инспекторот државен за земјоделие, како изјава од корисник за наменско трошење на средства во предходната фаза. Јас пред мене го имам ревизорскиот извештај, значи конечниот извештај на овластениот државен ревизор на работата на Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој. Дозволете ми да ви цитирам што напишал државниот ревизор. По реализирањето на активностите и завршување на првата фаза при порибување, корисникот на средствата и надлежното министерство не обезбедиле почитување на утврдени рокови за доставување на потребно известување со придружна документација. На овој начин, надлежното министерство во два случаи, значи во два наврати, кои ги наведува ревизорот во својот конечен ревизорски извештај, неплански и без никаква следливост на документацијата, потрошило близу 11 милиони денари или 180 илјади евра. Агенцијата во првиот случај, каде што авансно се исплатени 115 илјади евра, во извештајот пишува, агенцијата изготвила известување дека поради непочитување на предвидениот рок, не постојат услови за целосна исплата на финансиските средства. Значи, авансно 115 илјади евра ги зел концесионерот, меѓутоа другите не ги зел, затоа што агенцијата нема никаква релевантна документација која мора да ја достави до Министерството во склад со законските прописи. Во вториот случај, авансно се исплатени 65 илјади евра, а ревизорот констатира во својот извештај дека агенцијата нема донесено решение за исплата на средствата од втората фаза за порибување на Охридското езеро, повторно поради недостаток на документација која е задолжителна по завршувањето на првата фаза. Значи, 180 илјади евра се предадени авансно на корисникот, односно на концесионерот, нема пропредна документација нити од концесионерот, нити од Министерството за земјоделие и заради тоа агенцијата не продолжува со додатна исплата на останатите предвидени средства. Меѓутоа, овдека се поставува прашање, дали на корисникот му се побарани да ги врати предходно добиените пари во вид на аванс, и бидејќи го има прекршено договорот, значи нема пропратна документација, нема извештај од овластениот земјоделски инспектор, дали е ставена црна листа и дали му се има издадено забрана за користење во наредните три години. Може би ова прашање е до платежна картичка, затоа што преку платежната се префрлаат овие средства. Дали важат истите аршини за сите или пак има двојни стандарди во примената на законите? Моето конкретно прашање до министерот Михаел Цветков, господине министре, зашто се потрошени авансно платените 180 илјади евра народни пари, што превзедовте во министерството вие во врска со ваквите концесионери што не ги почитуваат договорите и дали корисникот, кој е спомнат во ревизорскиот извештај, повторувам, значи, на овластениот државен ревизор за Агенцијата за финансија поддршка во земјоделство на нуларниот развој, дали концесионерот се уште ја има, ја држи концесијата на Охридското езеро? Ви благодарам.